Од петок започнува пријавувањето за фаќање на чесниот крст од водите на Брегалница, а по повод православниот празник Водици. Од петок може секој оној што сака да влезе во водите на Брегалница да го изводи чесниот крст, да почнат да доваѓаат, значи, од петок, да се пријавуваат. Повикот ќе трае до петок наредниот, до Водокрст, бидејќи сметаме дека веќе во сабота ќе бидат и лекарските прегледи, за да се провери здравствената состојба, и апелираме до сите оние кандидати што ќе се пријават, доколку надлежното медицинско лице не им дозволи да влегуваат во водата, да не влегуваат ради нивна безбедност и здравствени причини. Кои се критериумите за учество? Секој оној што сака да влезе во водите и да го извади чесниот крст, прво треба да биде крстен, да биде полнолетен, а за оние што се малолетни од 16 години па нагоре, задолжително ќе биде присуство на родител или старател, кој ќе го придружува во текот на целиот ден. Од Брегалничката епархија повикуваат на масовност, а фаќањето на чесниот крст и оваа година ќе биде организирано во Штипско Ново Село и мостот на Брегалница кај детската градинка Астибо.